прават така без Транспарентно, отчетно, одговорно и искрено. Со оваа изјава Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Кочани на денешната пресконференција одржана во Трговскиот центар ги демантираше неоснованите и фабрикувани измислици од лабораторијата на социјалдемократите од Кочани. Според ниеден критериум во посочените случаи не може да стане збор за злоупотреба, и тоа од било каков вид. За злоупотреба може да стане збор само кога се разговара за неодговорното водење на политика за локални избори од страна на општинската организација на социјалдемократите. Општинска организација која највнимателно ги брендираше, означи своите простории за водење на изборите, а тврди дека нема да излезе на избори. Општинска организација која промовира свој кандидат, а нема своја програма, ниту зборува за конкретни проекти. Општинска организација која води интензивна кампања, а кампања нема. Затоа што така велат од Бихачка. Општинската организација на СДСМ е сѐ, само не искрена кон граѓаните на Кочани, затоа што нема доблест на ден до поднесувањето на листите транспарентно да застане и да каже како и зошто ќе оди на локални избори, истакна Левков и додаде. Ако претставувате општинска организација која не може да покаже искреност кога станува збор за кампања, како можат граѓаните на овој убав град да очекуваат искреност кога ќе стане збор за власт, па макар и да е тоа локално? Ние сме спремни за фер и позитивна кампања, во која ја бараме довербата од граѓаните врз база на она што го има постигнато градоначалникот, и тоа кажано, прикажано, печатено и видено. Кажано, јавно и одговорно на промоцијата на 11 февруари 2013. Прикажано, како отчет во облик на видео снимка од дел од реализираните проекти и печатено како отчет во тираж од 1000 броја. Видено, онака како што сами граѓаните гледаат и сведочат. Да оставиме народот да одлучи и пред сѐ да ја почитуваме таа одлука. На денешната пресконференција на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Кочани беше упатена честитка до верниците кои го празнуваат Свети Трифун, како и до сите католици кои го празнуваат празникот.